Со вас Маријан Николовски. Владени вести во 16 денеска гледаме. Измените на законот за избор на судии утре пред пратениците. Нов закон, но стари критериуми. Над 30 возила вандализирани на паркинг во Ново Лисиче. За еден викенд 14 повредени во сообраќајни несреќи. Возач приведен со 2,56 промили алкохол во крвта. СДСМ со нова бомба. Фирма блиска до знам и без вработени добила државни тендери. Зелински на средба со Трамп. Ќе имали напредок кон мир. Овие вести и детали за најавите за законски измени за избор на членови на судскиот совет. Добар ден, останете овде, почнуваме веднаш. Утре на собраниска седница се измените за избор на членови на судскиот совет, што е предвидено што може да се очекува во овие вести, одговори дава Зоран Јаневски. Да, иако собранието е на чекор до донесување на новиот закон за судски совет, кој предвидува построги критериуми за идните членови на ова тело, сепак тие нема да важат за оние членови кои што веќе ја започнале постапката за избор. Ова следи во момента кога во тек е процесот за избор на нов член на судски совет. Станува збор за полициски началник од Тетово, кој што во судскиот совет треба да седне по предлог на собранието, односно на законодавниот дом. Во новото законско решение кое што се наоѓа пред пратениците и во текот на утрешниот ден, тие ќе треба да го гласаат во второ читање. Во преодни и завршни одредби пишува дека постапката за оние членови кои што го почнале процесот за избор ќе важат според стариот закон, односно законот од 2019 година. Во делот за истакнати правници, односно тие наместо како што предвидува новиот закон да имаат најмалку 3 препораки од универзитетски професор, адвокат или уставен судија. Во судски совет ќе може да седне овој член кој што е предложен од собранието само како истакнат правник, односно дека има завршено правен на факултет и положено правосуден испит. Сите детали ги гледаме во прилогот. Со нов закон, ама според стари критериуми, новиот член за судски совет Албан Кадриу, предложен од собранието, ќе се избира како истакнат правник, но без препораки од универзитетски професори или уставни судии. Ваквиот начин на избор е предвиден во законот за судски, кој е веќе во собраниска процедура, а утре пред пратениците ќе се најде во второ читање. Влезот во судски за полицискиот инспектор од Тетово, законот го предвидел со преодна одредба во која пишува дека започнатите постапки за член на советот до денот на влегувањето во сила на овој закон ќе завршат согласно со одредбите од законот за судски од 2019 година. Новиот закон предвидува построги критериуми за членови на судски од редот на истакнати правници, предложени од собранието и председателот на државата. Се бара најмалку 15 годишно работно искуство во правната професија, најмалку 3 препораки од универзитетски професор, адвокат или уставен судија. Сепак, според преодните одредби на законот кој е веќе пред пратениците, таквите услови нема да важат за Кадриу, кој на местото во судски ќе го замени Селим Адеми, позиција резервирана за етничките заедници кои се над 20% во државата. Пополнувањето на местото според постојниот закон веќе го критикуваше невладиниот сектор кој ги следи состојбите во правосудството. Тие на средина од месецов предупредија на ризик од повторна примена на застарените и критикувани практики. Загрижува фактот што собранието и покрај претходно изнесените критики кон и изгласаната интерпелација на членовите од редот на истакнати правници избрани од собранието по старите критериуми, повторно пристапува кон избор по истата постапка, наместо да го донесат новиот закон и да ги применат унапредените критериуми, се создава впечаток на недоследност во спроведувањето на реформските заложби, велат од Blueprint групата. Во судски се очекува влез на уште 20 нови членови како истакнати правници, откако завршија мандатите на Весна Дамева и Милјазим Мустафа. Нивни наследници треба да предложи председателката на државата, која одамна најави дека ќе го чека новиот закон со заострени критериуми, па дури потоа ќе номинира членови за судски совет. Зоран Јаневски, Сител телевизија.
Над 30 возила ноќеска биле вандализирани на паркинг во општина Аеродром. Причините ги истражува полицијата. Слика како по војна ги пречека жителите на скопската населба Ново Лисиче ова утро. Непознати сторители под закрила на ноќта извршиле масовен вандализам врз паркираните возила, оставајќи зад себе огромна материјална штета. Ако го скршим, мајко му... Иван, ова е 400 евра. Испукани гуми, скршени ретровизори и уништени бандажи. Ова е билансот од вандалскиот поход утрово на паркингот во Ново Лисиче. Оштетени се 40 на возила. Хаосот прв го забележал еден од станарите на Асном 124 кој излегол од дома околу 4 утринава. Откако забележали и другите соседи дека и нивните гуми се на бандаж, ја повикале полицијата. Сабаре кога станавме, кога ги видов колите какви се, катастрофа. Мислам само мојата дека е. Кога погледнав лево десно, што да видам? Сите по 4 гуми избушени, сите долу. Ретровизори, све покршени. Да, колку штета имате направено? Па ја со двете коли околу 700-800 евра штета направена. Воочевме дека на поголем број први на нашите возила, на поголем број на возила се избушени гумите, буквално сите 4 по возила. Некаде ние што избројавме се 32 возила кои што се избушени на самиот паркинг. Жителите велат дека во населбата владеела вообичаена атмосфера и дека ништо не наговестувало на ваков инцидент. Фактот што нападот се случил во раните утрински часови укажува на тоа дека сторителите ја искористиле слабата фреквенција на луѓе и полициски патрули. Овој тежок вандализам ги вознемири, но и ги загрежи жителите, бидејќи се случува на паркинг кој е дел од стамбено домување и се наоѓа на слепа улица. Она што им е најсомнително е дека неколку возила кои не се од овие згради биле заобиколени во овој инцидент. Не знаеш у кој да се сомневаш прво. Тука паркират и од другите згради. И сега што се случува? Сите коли избушени гумите, таа кола што е од другите згради не е избушена, прескочена, следната натаму па избушени уште 5 коли. Ова е пример на веројатно класичен вандализам од страна на некој кој што од различни причини е кивен можеби на самите станари. Инаку ова не е прв пат ние да го воочиме. Во претходните месец-два голем број на возилата беа искршени, ретровизорите, да, и бе шофешармите, да. Некои од нив има и навистина повремени штети, но МВР веќе работи на случајот. Се проверуваат снимките од околните камери за видеонадзор во обид да се идентификуваат лицата кои стојат за овој чин. Додека штетите се проценуваат, кај граѓаните останува стравот и прашањето кој зошто би се одлучил на ваков радикален чекор за уништување на приватен имот. Миријана Давидовска, Сител телевизија. 9 сообраќајни несреќи со 14 повредени регистрирала полицијата изминатиот викенд на автопатот во изградба Охрид Кичево кај влезот на селото Требеништо. Во сообраќајна несреќа учествувале 3 возила. Во несреќата со повреди завршиле 2 лица. Еден од возачите е уапсен поради измерени 1,25 промили алкохол во крвта. На магистралниот пат Струмица Ново село во близина на село Дабиле исто така во сообраќајна несреќа учествувале 3 возила, повредени се 2 лица. На магистралниот пат Штип Кочани на влезот кај селото Чардаклија се случила сообраќајна несреќа меѓу патничко возило од Радовиш и товарно возило со кочански регистерски ознаки. Повредени 3 лица. Во сообраќајката во Куманово исто така биле повредени 3 лица. На регионалниот пат село Липково, село Отлја возило излетало од патот, повреден е возачот. Во несреќата кај Кадрифаково е приведен возач со рекордни 2,56 промили алкохол. Во Скопје патничко возило удрило во 3 паркирани возила, во 3 контењери и во друго патничко возило, пошто продолжило да се движи и на крстовницата кај булеварот Крсте Петков Мисерков, удрило во семафор и во уште едно патничко возило во движење. Едно лице е повредено. Истиот ден патничко возило удрило во пешак во Скопје кој е повреден. Повредено лице има и во несреќата кај село Врапчиште. Сега сама со нова бомба, фирма блиска до знам и без вработени добила државни тендери. За 4 години 10.500 турци бараат македонски пасош.
СДСМ денес објави нови моменти за како што велат корупцијските скандали на власта. Станува збор за фирма која добила тендери од државата, а нејзината собственост се поврзува со функционери на владеачката ЗНАМ. Фирма без работници, без претходно реализирани договори и без никакво искуство добила тендер од над 1 милион евро од пошти. СДСМ денеска објавува нова така наречена бомба со информации која до нив пристигнала од цвиркачи на платформата micko.mk. 20 на дена по добивањето на тендерот, според опозицијата, собственик на фирмата станува советник од редовите на ЗНАМ. Договор што го склучила е за чистење и одржување хигиена. Фирма без работници, без претходно реализирани договори и без искуство. Само 20 на дена од како фирмата го добива милионскиот тендер од пошти, на 24 ноември 2025 година нов собственик станува Сашо Петровски. Како фирмата да била основана исклучиво да го добие тендерот. Собственикот се менува непосредно по изборот на тендерот. Но известен Саша Петровски е советник од ЗНАМ во општина Кисела Вода. ВМРО ДПМН пак и денеска бара Филипче да ги објави документите врз основа на кои има добиено златна виза за Дубај, каде според власта Заев гради згради. За добивање златна виза во Дубај потребна е минимум инвестиција од $500,000. Недвижност или бизнис. Од тука јавноста има право да добие јасен одговор дали Венко Филипче ја добил визата поради инвестиција од најмалку $500,000 поради недвижност или бизнис. Венко Филипче досега не одговори дали има или нема стан во Дубај и дали токму тоа е основата за добивање на златна виза. Наместо молка, потребни се факти и документи. Од СДСМ возвратија дека власта секојдневно шири лажни информации за да ја дефокусира јавноста од сопствените криминали. Филипче, доктор кој според партијата воопшто не се занимава со градење згради во Дубај. Диспина Тодоровска, Сител телевизија. По последните 4 години повеќе од 10.500 граѓани на Република Турција поднеле барање за добивање македонско државенство, покажуваат најновите податоци на Министерството за внатрешни работи. Според МВР, сите овие апликации се поднесени врз основа на македонско потекло, односно лицата треба да докажат дека имаат предци од Македонија и дека во институциите имаат легитимни историски и роднински врски со земјата. Министерството истакнува дека значителниот пораст на интересот за добивање на државјанство е поврзан и со измените на Законот за државјанство од 2021 година, кои ги беа олеснети условите за аплицирање на лица кои исполнуваат категоријата иселеници и нивните најблиски потомци. Пожар до темел изгоре куќа, 8 члено семејство остана без дом. Зелински на средба со Трамп, ќе имали напредок кон мир. Пожар во село во Кривогаштани остави 8 члено семејство без дом. Пожарот до темел ја изгорел нивната куќа. Повредени нема, но штетата е огромна, бидејќи им изгорел и целиот собран тутун кој не бил предаден. 8 членото семејство благодушевски од селото Воѓани во општина Кривогаштани остана без покрив над главата и без се што печалеле во текот на целиот живот, откако во пожар буквално до темел им изгори нивниот дом. Како доказ дека некогаш тука имало куќа, се циглите низ дворот кои се уште не ги изфрлиле. Целосно им изгори и тутунот кој што не им бил предаден во вредност од над 10.000 евра. Дека гори нивната куќа им кажал соседот, кој што забележал оган, а во тој момент благодушевски биле сите во помошната просторија. Предпоставува дека пожарот потекнува од старата инсталација. Во моментот на пожарот тука бевме во помошната просторија, да, стрејче што не бевме легнати, ку бевме легнати, жиније изгоре. Ми се јавија по телефон еден колега, кажа дека нешто има проблем кај вас во куќата, ама да не ме уплаши човекот, ми се јави, рече вака и вака. И под изгора, рече, само прашав да се здрави живи луѓето, ништо друго. Во моментов спијат кој каде ќе стигне, по пријатели и роднини. Во февруари, семејството Благодушевски ќе се зголеми за еден член и ќе брои 9 мина. Во моментов бремена е сопругата на еден од синовите на Благодушевска. Семејството е благодарно за целата помош која што ја добиваат, но сепак велат дека за да го изградат домот, потребни им се уште средства. Секаква помош и да луѓето се нудат секаква помош.
од облека, храна носат, постелнини носат, се ни помагаат. Со парични средства идат и то помагаат, сами носат дома. Значи, премногу јас сум задоволен и презадоволен што се викат од населението, од местното население и од околните села и општини. Значи, луѓето свака му час. Се уште постои луѓе со добра душа, се уште има живот и верба во луѓето. Помош им донесao и од Сојузот на тутунски здруженија на Македонија. Еден апел до сите тутун производители да помогна оноко што може и посебно апелирам до откупувачите, односно до сите откупни компании со сопствени средства да го помогна ова семејство да дојде до што побрзо до сопствен дом. Апел за помош упатуваат и од општина Кривогаштани, од каде што исто така ветија дека ќе им помогнат на ова семејство. Секој што сака да му помогне на благодушевски, тоа може да го направи со донација на оваа жиросметка. За сител Дарко Штарговски. Јавните комунални предпријатија бараат итни измени на законот или носење целосно нов закон. Сегашните законски регулативи велат ги прават нефункционални. Трајан Ристовски јавува. Првите луѓе на јавните комунални предпријатија на заеднички состанок во организација на АТКОМ побараа итни измени во законот за јавни предпријатија или носење на целосно нов закон. Законот е донесен пред скоро 3 децении. Во меѓувреме е надополнет со нови законски и подзаконски акти, но во пракса не ги задоволува потребите за ефективно и ефикасно функционирање на овие правни субјекти. Измени во систематизациите на јавните комунални предпријатија, а со тоа и утврдувањето на вредноста на водот, па и на самите плати во јавните комунални предпријатија. Друг проблем со кој се соочуваат комуналните предпријатија е собственоста на основните средства. Исто и овој дел треба да биде влезен и да се прецизира со новите законски решенија. Инсталациите кои што ги управувале местните заедници, дадени им се настопанисување и управување на јавните предпријатија, односно не се дадени во нивна собственост. Тие водоснабдителни системи кои што се веќе застарени не влегуваат во пресметките за бизнис плановите кои што ги доставуваме до регулаторната комисија и не можеме да прикажеме трошоци за нивното одржување. Како резултат на постојната законска легислатива, предпријатијата трпат загуби, односно цената на услугите не кореспондира со реалните трошоци. Тарифирањето на водните услуги го врши регулаторот, но се уште нема методологија за утврдување на цената за собирање и депонирање на отпадот. Сметаме дека е потребно што поскоро да се донесе унифицирана методологија за утврдување на цени за изнесување и депонирање на смет, бидејќи јавните комунални предпријатија и до сега трпат големи финансиски загуби. Крајната цел е да се добијат рентабилни и модерни комунални предпријатија кои ќе нудат квалитетни услуги кон крајните корисници. За да бидеме сервис на граѓаните и за да бидеме добри во тоа што треба да го сработиме, потребни се конкретни, точни, прецизни законски решенија. Барањата и заклучоците АТКОМ ќе ги достави до надлежните институции со очекување што поскоро да се отвори постапка за суштински законски измени кои ќе овозможат одржлив комунален систем во интерес на граѓаните. За сител Трајан Ристовски. А иако има уште 3 дена до новата година, голем број граѓани го споја викендов со новогодишните празници. Една од дестинациите е Охрид. Градот најавува зголемена понуда. Нина Ритоновска. Охрид за новогодишните празници исполнет со гости. Хотелските капацитети се речиси исполнети, а место повеќе се бара и во приватното сместување. Најбарани се тридневните новогодишни пакет аранжмани, чии цени се движат од 200 до 300 евра, во зависност од понудата и содржината. Прилика околу, може да стигне и до 100 евра на ден по особа. Тоа се во зависност што добивате, дали се полни пансиони, со дочек, свечени вечери и така натаму. Обично се даваат и 2 свечени вечери, дочекот за нова година и први. Сите хотели имаат различни цени, ама од прилика се околу 200. Ако бараме само ноќевање, тогаш може и нешто поевтино да се најде, а дочекот да се прави на друго место, значи во зависност од производот што треба да го купиме. Според туристичките работници, Охрид останува примамлива, но и поевтина дестинација за новогодишните празници од соседните земји. Има избор, поголем избор и на хотели и на организирани дочеци, значи кој што бара и што сака да добие,
ќе резервира и ќе добие нели тоа што го може да кажам само дека за парите што се плаќаат добиваат најмногу во однос на соседите. Инаку во текот на новогодишните празници се очекува исполнетост и во рестораните, кафетериите и ноќните клубови, каде се нуди музика за гостите. Нина Ритоновска, Сител телевизија. И тоа е крајот на овие вести во Централниот дневник во 19, анализа за надброшната политички состојби со Мирча Дамчевски. Останете на Сител, имајте пријатен ден.